Едно од новините која што како агенција во соработка со Министерството за труд и социјална политика, исто така и со Министерството за транспорт и врски, е намалувањето на цените на геодетските елаборати за легализација. Значи, цената на геодетскиот елаборат за социјалните категории на случаи, за примателите на социјална помош, за примателите на постојна парична помош и за лицата кои што се грижат за хендикепирани лица, се намали за 50% однос на елаборатите. Тука морам да кажам една огромна благодарност до Геодетската комора, која го прифати овој начин, че прифати оваа иницијатива и фактички после иницијативата на Министерството, ова веќе беше нивен предлог кој што беше прифатен и од агенцијата, потоа и владата го одобри, така да веќе од минатата недела секој кој што е носи, кој што има поднесено барање за легализација, треба да се обезбеди потврда од Центарот за социјална служба и овде во Струмица на 7 геодетски компании, кај било која од тие 7 да може да се обрати за да се изготви геодетски елаборат. Согласно законот за легализација, последните измени кажаа дека заклучно со 18 јуни 2014 сите кои што поднеле барање за легализација треба да достават елаборат до општината. Во Струмица по платоците кои што ги има Министерството за транспорт и врски имаме околу 9300 поднесени барања за легализација. Според нашите податоци од катастар, вкупно до сега се запишани 2600 објекти, што значи процентот не е многу голем. Предпоставувам дека добар дел се должи на недостовање на елаборати. Така да ова е последна можност за граѓаните кои што тоа не го направили да се обратат до геодетските фирми, зашто периодот за изработка исто така е веќе краток, 18 јуни ќе дојде. Ако не се порачат побрзо тие елаборати, ќе нема време приватните геодетски фирми да ги изработат. Во Струмица има 7 геодетски фирми, а преку 7000 предмети се уште не се решени, а тоа не е канцеларијска работа, туку треба да се за на лице место, треба да се премери објектот, да се направи тој елаборат, потоа да се достави за општината да може да донесе решение.